Победа на ВМРО-ДПМН е над СДСМ, прогласи опозицискиот лидер Христијан Мицковски. Ден после изборите се обрати до јавноста од партиската говорница. Според неговите математики, опозицијата освоила повеќе гласови од власта, а доколку се одземат четирите пратинички мандати од БЕСА, вели дека ќе се види дека ВМРО-ДПМН има за два пратинички мандати повеќе од коалицијата предводена од СДСМ. Притисокот, масовниот подкуп, сето она што се случуваше, резултираше да коалицијата СДСМ-БЕСА има околу 10.000 гласа повеќе од ВМРО-ДПМН. Доколку ги одземете четирите пратенички мандати на БЕСА, ќе видите дека ВМРО-ДПМН има за два пратенички мандата повеќе од коалицијата која што предводи СДСМ. Затоа велам дека ВМРО-ДПМН го има најголемиот кредибилитет за формирање на нова влада. Мицковски порача дека ВМРО-ДПМН има најголем кредибилитет да се бори за формирање на нова влада. Не сакаше да каже дали веќе контактирал со некои политички партии. Дециден е дека со СДСМ нема да коалицира, но не ја исклучи можноста за преговори со ДУИ, сепак потенцирајќи дека тој не работи под наметнати услови и диктати. Јас во деновите кои што следат, многу децидно, многу експлицитно кажав дека подготвен сум да преговорам, бидејќи кредибилитетот на кредибилитетот кој што го носи ВМРО-ДПМН за овие избори е најголем, но на кое што не сум подготвен да преговорам е токму ова вие што го споменавте, бидејќи јас, како што кажав, под диктат не работам. Мицковски изборниот процес го оцени како полн со силни притисоци и нерегуларности, а власта ја обвини дека спровела масовен подкуп на гласачи. Според него, сомнително се бројни и внесувани податоците од гласањето, најави приговори до ДИК, но нема да бара одговорност од председателот на комисијата, кој што е на функција по предлог на опозицијата. И додека Мицковски убеден во победа, дел од неговите сопартици му порачаа дека е време да си поднесе оставка поради лошата политика и лошото партиско раководство. Актуелниот градоначалник на Кавадарци од редовите на ВМРО-ДПМН е Митко Јанчев. Денеска јавно изјави дека ако Мицковски не успее да формира влада, тогаш неизбежни се промени во раководството. Оставка од Мицковски побара и од независната пратиничка група на ВМРО-ДПМН, од каде што порачаа дека погрешните политики на Мицковски ја носат партијата во пропаст.